Традиционалните илинденски спортски игри во Чешиново, што годинава се одржуваат по 51-ви пат, стартуваа во неделата со одигрување на првиот фудбалски натпревар во рамки на турнирот. Годинава на игрите учествуваат вкупно шест екипи од регионот, што е далеку помалку во споредба со претходните години. На турнирот ќе земат учество шест екипи поради недостиг на луѓе ли да кажеме во државата или не знам што, не се пријавија голем број на екипи од ланската година и од полани. Ќе играат во две групи по три, потоа две одат и полуфинали и финали. Општина Чешиново Облешево заедно со градоначалникот и советот обезбедија 120.000 за награди, за прво место 80 и 40.000 за второ место, најдобар играч и најдобар стрелец. На отворањето на Илинденските спортски игри присутните ги поздрави градоначалникот на општина Чешиново Облешево Далибор Ангелов, кој е покровител на овој спортски настан. Културно-спортска манифестација која претставува белег на нашата општина, која со традиција негуваме веќе 50-тина години и ќе продолжиме така и во наредниот период да ја негуваме оваа традиција. Периодот кој што следи пред нас и времето поминато овде, ви посакувам да ви биде исполнето пред се со многу здравје, фер игра и дружење, за да на 2 август го прогласиме најдобриот. На првиот натпревар по отворањето на фудбалскиот турнир се сретнаа екипите на Соколарци и Пантелеи. Исклучително топлото време не дозволуваше да се игра со максимална ангажираност, а на крајот на оваа средба победија момчињата од тимот на Пантелеи со резултат 3 спрема 2. Фудбалскиот турнир во рамки на Илинденските спортски игри во Чешиново продолжува в среда, кога од 18 часот ќе се сретнат екипите на Чифлик и Жиганци.